Обштините од Источна Македонија организирани ќе го дочекаат најавеното невреме кое треба да се случи во текот на наредните два дена, за време на викендот, а кое веќе од денес со наглиот пат на температурите ги оправдува предвидувањето. Најавените обилни врнежи од снег и силните ветрови ќе бидат пречекани со целосно екипирање на сите ресурси со кои располагаат обштините. Од Обштина Пехчево дознаваме дека согласно програмата за зимско одржување на локални улици и патишта за сезоната 2015-2016, чистењето на коловозните површини на локалните улици и патишта ќе го врши јавното комунално предпријатие Комуналец. Исто така, Обштина Пехчево ја потенцира обврската на институциите на локално ниво, предпријатијата, граѓаните, собственици или корисници на делови од згради, продавници, ресторанти, кафе, барови и слично, како и граѓаните, собственици на индивидуални стамбени објекти за расчистување на снегот и мразот од тротоарските површини и приодни места до своите објекти. Своите капацитети и ресурси, материјално-технички и човечки, во целост ги стави и Обштина Делчево, со цел да се расчистуваат патните правци како во градот, така и во руралните средини. И од Обштинското раководство на Делчево со апел до граѓаните за разумност да ги чистат снежните наноси пред собствените домови. Изберен економски оператор, СД Транс, се грижи, кој ќе се грижи за навремено чистење на улиците во градот по приоритети, додека јавното комунално предпријатие Брегалница е за јавните површини, односно за тротоарите. Во тој контекст исто така информирани сме од подружниците на Македонија пат дека се спремни со механизација и со сол ризла, соодветни средства за одржување на патот до граничниот премин, патот до планината Голак и патот до село Радовци кој што е во нивна надлежност. Сите се сеќаваме што се случуваше во Штип за време на последните обилни врнежи на дожд. За тоа да не се повтори, за граѓаните на оваа општина да не почувствуваат штети, подготвени се сите јавни предпријатија, а дополнително ќе се соработува и со предприемачи кои поседуваат соодветна механизација. Општина Штип е подготвена, значи целата механизација на локалните јавни предпријатија ставена во функција на јавното предпријатие Степеон на ИСАР, а согласно законските обврски можна да се воспостави и договор со некој приватен предузимач, односно со предприемач кој што има машинерија и истата да биде ангажирана за соодветна сума на пари. Подготвеноста на општините се случи по организираниот состанок на градоначалниците во владата, посветен токму на најавите за снежно невреме и нови временски неприлики, кога беа прецизирани точни инструкции и насоки како да се реагира.